Добар ден. Денеска е 15 мај, Светскиот ден на семејството, и овој факт го споменувам бидејќи семејството денеска ќе има централна улога во Фактор здравје. Темата и она што денеска ви го нудиме е насловено придобивки од приватното семејно здравствено осигурување во соработка со Евролинк осигурување, нашите добро познати пријатели и поддржувачи на Фактор здравје, но и од ваша страна како корисници на нивните услуги. Деталите и представувањето на гостинката следуваат по оваа прва најава. Како лидер на пазарот за приватно здравствено семејно осигурување во Република Македонија, Евролинк осигурување е компанија која што 16 години постои на пазарот. Она што ви го нудат како опција и можност во однос на новитетите и информациите е достапно на www.eurolink.com.mk. Многу пати досега, како и денес, ќе зборуваме дека превенцијата е најдобар начин и најисплатлив за сочувување на сопственото здравје и токму преку споменатата тема ќе ви ги доближиме денеска аспектите. Но најпрво, чест и задоволство ми е да ја поздравиме и да ви ја представам пред се гостинката која што денес ќе гостува во Фактор здравје. Тоа е госпоѓа Марија Томеска, претседател на Управниот одбор на Евролинк осигурување во Република Македонија, на која што и посакувам срдечно добре дојде. Добар ден и како сте? Што има ново кај вас? Добар ден, ви благодарам. Навистина пријатно се чувствувам денеска во вашето студио. Ви благодарам на поканата. Ви благодарам што и во име на вашата компанија ќе гостувате денеска и ќе зборуваме за аспектите и новитетите во однос на приватното здравствено семејно осигурување. Посакувам убаво да се чувствувате, а по блокот реклами ве поканувам и вие да ни се придружите доколку имате интерес да поставите прашање во емисијата. Време е за откривање на новите Шалма Nature Moments со индонезиска кокосова вода и лотосови цветови, со екстракти 100% од природно потекло. Чувство на хидратантна и ревитализирана коса. Нови Шалма Nature Moments. Креирај свои семејни моменти. Шварцкоп. Г132 Плюс Натурал е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од пет силни антиоксиданси. Г Натурал ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Го јакне имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира реконвалесцентниот организам. Г Натурал ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Хербален лек од валеријана, маточина и хмељ. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кила. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Кога внучето ќе посака нешто, Стојан не се двоуми да му ја исполни желбата. Да не беше болката во коленото, куќичката за птици одамна ќе беше на дрвото. Ибутоп кремот ја намалува болката и ја подобрува подвижноста. Не пропуштајте ги моментите кои ве движат. Кога болката станува проблем, помага Ибутоп крем. Сега, за истата цел, помага и Ибутоп гел. Неплодноста е проблем за кој што ние во Нјуборн Клиник ви нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Нјуборн Клиник се бори за секој нов живот. Повеќе боја, повеќе нега. Палет Intensive Color Cream, тројниот систем за нега, нуди повеќе нега од кога и да е досега. Затоа што само добро негуваната коса може да го открие целосниот интензитет на бојата. Вау! Новите Палет Intensive Color Cream. Сега и чисти руси нијанси, што остануваат руси. Пробајте ја, новата Palette Pure Blondes. Po prirodi sam, neki bi rekli, hipohonder. Ja to nazivam brigom o zdravlju, preventivom. Zato sam odlučio da mi u brizi o zdravlju i sprječavanju eventualnog genetskog faktora Помогне препарат Г132 плус Натурал. Г132 плус Натурал, мој избор за здрав и долг живот. На тема придобивки од семејното приватно здравствено осигурување, денеска во Фактор здравје, уште еднаш со задоволство ќе потсетам, ќе разговараме со госпоѓа Марија Томеска, која што е претседател на Управниот одбор на Евролинк осигурување од Скопје. И знам дека доколку имате интерес и сакате да поставите прашање, можностите ви ги нудиме на 6091925 и 6091924. Доколку пак сакате да бидете на линија, би рекол, со Евролинк осигурување од било која точка на земјината топка, слободно кликнете и посетете ја www.eurolink.com.mk. Госпоѓа Томеска, бидејќи втора година поред веќе го нудите овој продукт во однос на приватното семејно здравствено осигурување, да се вратиме малку назад, односно почетоците, која беше првичната идеја и каков е оној фидбек или реакција кој што го имате од вашите клиенти во текот на овие две изминати и веќе трета година како го нудите овој продукт? Така, ви благодарам за прашањето. Навистина вреди малку да почнеме од почетокот на самото приватно здравствено осигурување, кое што почна да се развива пред околу 5 години. Морам да потенцирам дека развојот на приватното здравствено осигурување почнува со промената во регулативата, односно со донесувањето на новиот закон за доброволно здравствено осигурување. Со овој закон за прв пат се овозможи во Република Македонија да се креираат пакети за приватно здравствено осигурување, односно пакети кои што ги покриваат здравствените услуги ван мрежата на Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Она што е задолжително, нели? Да, сега, гледано од оваа перспектива, веќе 5 години се нудат овие пакети, со тоа што Евролинк осигурување прв излезе на пазарот со ваквите пакети, и овие пакети во основа ги покриваат сите здравствени трошоци, сите медицински услуги кои што се реализирани во приватното здравство, односно во приватните здравствени установи. Овие пакети ги имаме во најразлични видови, најразлични типови и се наменети и за индивидуите и за компаниите како правни лица кои што ги осигуруваат своите вработени. Од неодамна, како што споменавте, од минатата година, слушајќи ги интересите и потребите на клиентите, го воведовме и семејното приватно здравствено осигурување. Што е прво во Република Македонија. Да, што е прво во Република Македонија од ваков тип, затоа што тоа е уникатно и со една полиса, со еден документ се осигурани сите членови на фамилијата, без оглед на тоа колку членови брои фамилијата, колку деца има фамилијата. И всушност со една премија, една месечна или една годишна премија, се покриени сите здравствени услуги кои што ќе му бидат потребни на едно семејство во текот на годината, само со еден документ и со една годишна премија. Значи, одговараме на потребите на клиентите, ги слушаме нивните потреби, а нивните потреби се повеќе се да си ги обезбедуваат здравствените услуги во висококвалитетни здравствени установи, и веќе многу често нашите семејства ги користат услугите во приватните болници. И токму заради тоа се роди и потребата да се креира еден производ за семејно приватно здравствено осигурување, кој што ги покрие токму тие трошоци кои што фамилиите секојдневно ги имаат. И да не бидат само приватните здравствени установи, со оваа можност дополнително може, нели, и јавните здравствени установи да ги користат сите оние ваши клиенти или оние кои што го имаат еден од пакетите на приватното семејно здравствено осигурување, да објасниме кои се може во однос на здравствената состојба, но и фактичката состојба во однос на тоа дали треба да е вработен или може да е лице кое што не е вработено. Сите лица во Република Македонија кои што се осигуреници на Фондот за здравствено осигурување во Македонија можат да бидат осигуреници и во приватното здравствено осигурување. Тоа е единствениот услов кој што треба да биде исполнет за да било кое лице во Македонија си обезбеди и приватно здравствено осигурување. Е, сега тука би направила една генерална поделба во здравственото осигурување. Еден тип на здравствено осигурување е наменето за физичките лица и тоа главно е нашето семејно приватно здравствено осигурување, а другиот тип е наменет за фирмите или за правните лица и тоа е колективното приватно здравствено осигурување. Осигуреници, како што напоменав, може да бидат сите вработени или невработени, кои што се сепак дел од Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Најчесто осигурувањето го прават фирми за своите вработени, како дополнителен пакет, односно како дополнителен бенефит кој што им го нудат на своите вработени, со цел да ги мотивираат дополнително, да ги стимулираат поквалитетно да ги извршуваат своите работни задачи и нормално со тоа работат и на нивната лојалност. Истовремено тие работодавци се високо свесни и се грижат за здравјето на своите вработени, сакаат без дополнителни компликации и без губење време да им овозможат на своите вработени да си ги направат потребните прегледи, да си ги закажат потребните интервенции и тоа да го направат, доколку тоа е нивна преференција, во приватните здравствени установи. Исто така, како што споменав, се поголем број на млади фамилии, млади брачни парови, кои што се или во процес на планирање на своето семејство или кои што веќе имаат мали деца, се повеќе ги користат приватните болници во Република Македонија и бидејќи користењето на приватните болници некогаш претставува и нарушување на семејниот буџет и креирање на дисбаланс во фамилиарниот буџет, затоа и постои нашиот продукт за семејно приватно здравствено осигурување, за да тогаш кога ќе им биде потребно на фамилиите да им се помогне, односно да се излезе во пресрет и да се покријат сите оние трошоци за медицинските услуги кои што се обезбедуваат во приватните здравствени установи, исклучиво по нивен избор. Значи, со нашето приватно семејно здравствено осигурување не постојат никакви исклучоци во поглед на приватните здравствени установи кои што се покриени. Граѓаните можат по сопствен избор да одлучат каде ќе се лекуваат, кога ќе се лекуваат. Воопшто не се потребни никакви упати, не се потребни препораки од општ лекар за да отидат на специјалист. Значи, или субспецијалист понатаму. Или субспецијалист понатаму. Исклучиво се базира на нивните потреби, на нивните преференции. Без упати, без чекање, без губење време, со што вработените се прават и попродуктивни, а како што рековме, се помага и за нивелирање на домашниот буџет на семејствата. Сигурно. Во однос на лидерството кажавме дека сте прва осигурителна компанија која што го нуди ова семејно приватно здравствено осигурување, но и во нешто друго би рекол во однос на комфорот и комоцијата на клиентите, бидејќи буквално од дома може онлајн или на глобалната мрежа да се нарача, да се информираат и да се дојде во дослуг со Евролинк осигурување, но како технички, кога зборуваме за овој тип на осигурување, тоа се изведува? Така, значи, кога еднаш веќе ќе станете корисник на услугите на Евролинк осигурување, секако ви се овозможени сите опции за пријава на штета, за дополнително информирање во поглед на продуктот кој што го имате, значи на располагање и нашата мобилна апликација, нашата веб страна, исто така и нашата 24-часовна служба за одговор на сите ваши, за поддршка и за одговор на сите ваши дополнителни прашања. Но кога зборуваме за приватното семејно здравствено осигурување, би сакала поконкретно да ја објаснам процедурата кога нашите клиенти имаат потреба од користење на ова осигурување. А ова осигурување навистина лесно се користи, затоа што кога нашите граѓани имаат потреба да го користат и доколку се работи за болничко лекување, тие само се јавуваат во болницата каде што преферираат таа услуга да биде обезбедена, ја покажуваат својата картичка за идентификација, а понатаму болницата контактира директно со Евролинк осигурување. Значи, вршиме директна исплата на трошоците за лекување кон болницата каде што се наоѓа нашиот клиент. Каде што бил хоспитализиран. Каде што бил хоспитализиран. Јас се извинувам, но имаме некого на линија, може ли да го слушнеме и ќе се вратиме на овој аспект од разговорот. Добар ден. Така. Добар ден. Господјо, добро дојдовте. Многу добра тема сте избрале. Ме интересира уплатените пари, нели, месечно или на годишно ниво, како што кажа господјата. Што ако не се искористат воопшто, во ниеден случај? Што се прави со тие пари? Дали се враќаат, дали подлежат на некоја, да речеме, понатамошно инвестирање, пошто сепак се работи, нели, за здравствен фонд, или пак самата фирма која што тоа го нуди има некои, да речеме, дополнителни пакети? Тоа е моето прашање. Благодарам многу и убав ден имајте. Благодарам и благодарам за вашата поддршка. Сакате веднаш да одговорите? Да, или би можела веднаш да одговорам. Ова е навистина интересно прашање. Јас понатаму и ќе го објаснев овој дел. Значи, како дел од нашиот пакет за семејно приватно здравствено осигурување, ги имаме и превентивните прегледи, освен болничкото и амбулантното лекување. Она на што и вие се залагате и ние како емисија, да не дојде до болест или состојба. Превенција со цел да не дојде до болест. А во случај на неискористување на овој дел, кој што е наменет исклучиво за превенција, тие средства на крајот на годината се рефундираат кон нашите клиенти, во зависност од тоа за кој пакет се работи. Сега моментално имаме промоција и тие средства се во износ од 100 евра годишно, кои што се исклучиво наменети за превенција на нашите клиенти. Доколку тие средства не се искористат, на крајот на првата година, тие се користат како кредит за наредната година, односно при обнова на осигурувањето имате дополнителен бенефит и се одбиваат од премијата за наредната година. Но морам да напоменам дека овој тип на осигурување спаѓа во неживотните типови на осигурување и заради тоа тука не важи принципот кој што претпоставувам госпоѓата го спомна, на штедење и кумулирање на премијата и потоа враќање на истата, затоа што, знаете, здравството е навистина скапа работа, медицинската инфлација секоја година прогресира во двоцифрени стапки и средствата кои што се уплаќаат на годишно ниво, освен овој износ за превентива кој што се враќа на крајот на годината, остануваат и се користат за наредните потреби на клиентите, затоа што ова е долгорочно осигурување. Претпоставуваме дека клиентите кога еднаш веќе го обезбедуваат за фамилијата и на долг рок ќе го имаат и ќе го плаќаат и некогаш ќе им треба и навистина ќе го користат. Да. Ова е неживотно осигурување и на тој принцип функционира. Да, и да се вратиме на она во однос на хоспиталниот дел и болничкото лекување. Рековте, кога ќе заврши, клиентот нема обврска да плаќа, туку Евролинк осигурување директно комуницира со таа здравствена установа. Клиентот единствено има обврска, има задача да оздрави, да се грижи за своето здравје, да, и да се фокусира на подобрување на неговата здравствена состојба, а Евролинк навистина има извонредна соработка со сите приватни болници во Република Македонија. Не би издвојувала ни една од нив, сите кои што ги знаете, добро ви се познати, сите имаат договор за директна исплата на оштетните побарувања. Да, и да се вратиме повторно на гледачите, нашата најверна Фактор здравје публика. Добар ден, во програма сте и вие. Добар ден и убав среќен ден вам и на вашата гостинка. Благодарам. Ова не е во доменот на тоа, меѓутоа ме интересира. Ја бев кај мојот доктор и ми даде мене рецепта и ја одам во приватна, ова, кај што се купува лекарства, како се викаше тоа, во Зегин, во приватна аптека. Добро. Вака. И она ми зима рецептата и ми ја наплаќа како да немам ја рецепта. На приватно. Како е можно тоа, ве молам да ми одговорите. И унапред ви благодарам на вниманието. Да. Ви благодарам и вам за интересот. Ова не е нешто што покрива, нели, приватното семејно здравствено осигурување. Не би можела јас да го одговорам ова, затоа што ние сме приватна осигурителна компанија, не сме Фонд за здравствено осигурување на Македонија. Значи, одговорот би требало таму да го побара. Да, не би можела да одговорам, затоа што навистина не сум спремна да одговорам на такво прашање кое што не е во домен на нашето работење, но доколку госпоѓата би имала приватно здравствено осигурување со Евролинк осигурување, тогаш би биле покриени и трошоците за лекови. Тоа, значи, фармацевтскиот дел или медикаментозната терапија исто така ја покрива. Сите трошоци за лекови кои што се препишани од доктор следуваат и се рефундираат од страна на Евролинк. Без оглед на тоа дали се на розев рецепт или не се, дали има доплаток или дел е покриен од фондот. И во тој случај треба, значи, да се плати и потоа може и да се скенира и повторно онлайн, што се вели, преку глобалната мрежа. Големо внимание посветуваме на олеснување на пристапот до Евролинк од страна на нашите клиенти и затоа овозможуваме и штетите да се пријавуваат и онлайн, со скенирани фискални, доколку се потребни оригинали, и оригиналите се доставуваат, меѓутоа гледаме процесот да биде наједноставен и најбрз со цел да им олесниме на нашите клиенти. Сигурно, во вториот дел од емисијата ќе зборуваме и за промоцијата и акцијата што ја имате и за аспектите на користење на ово осигурување и надвор од Република Македонија. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, а вие доколку имате интерес и сакате повторно да контактирате со нас, ќе ви го овозможиме тоа, но претходно имаме уште едно јавување да го вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Дали ме слушате, госпоѓо? Да? Или господин? Тие луѓе што работат да бидат осигурени и да бидат и други лица, тоа осигурување како постои, да речеме, и невработени, вработените ќе бидат на некој начин осигурени. А дали ќе бидат и невработени фамилијарно или како тоа постои, да ми го објасните. Да, ќе објасниме, веќе кажавме дека со ова приватно семејно здравствено осигурување првенствено се осигурани лицата кои што го имаат она задолжително осигурување од Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Затоа следете не, господине, ќе продолжиме по блокот реклами. Наша змага пополна, је, је, Бојан е први. V Makedoniji imam veliko prijateljev, ki jim zaupam in ki so me napotili sem. Ko sem si ogledal bolnišnico v Skopju, sem se enostavno odločil za poseg na mojih očeh. Priporočam očesno bolnišnico v Skopju, po eni strani zaradi profesionalno opravljenega dela, po drugi strani pa zaradi človeškega faktorja. Систина офталмологија, дел од групацијата Светлост. Г Кидс. А, Б, Ц, Д, Г. Во прашат се деца, болестите од ова се плашат. Подобро од вратило, посилно од скрек, имунитетот ќе е силен као само речек. Г Кидс е продуктот, здрави резултатот. Ќе ти даде сила да продолжи по патот. Ова не е шега, ова не е виц, за сите деца пијте Г Кидс. За силен имунитет, за здраво детство. Г Кидс. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна еходијагностика на срце, ехопрегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов, 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кила. И здраво е, и лесно е, и брзо е, топло препорачувам. ДНА Анифарм, групација Пети, трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди, консултации и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилијарна медицина, педијатар и комплетна дијагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 3055333. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Po prirodi sam, neki bi rekli, hipohonder. Ja to nazivam brigom o zdravlju, preventivom. G132 Plus Natural, moj izbor za zdrav i dug život. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу и далеку. Безболно, со Ексајмер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде, со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Zašto ste cijeli život na dijeti, a niste uspjeli postići svoje željene rezultate? Probali ste sa smanjenjem kalorija, izbacili ste masno, jeli više voća i žitarica, ali nije bilo dugoročnog efekta. Vrijeme je da probate nešto sasvim drugačije, staviti masti u fokus vaše ishrane. Predstavljam vam liposukcijsku ishranu, jedinstvenu dijetoterapiju sa kojom možete skinuti 7 do 10% od svoje početne tjelesne mase za samo 2 nedelje, i to bez gladovanja. Zato krenite odmah i učinite nešto dobro za sebe i svoje zdravlje. На тема придобивки од семејното приватно здравствено осигурување во Република Македонија, денеска во Фактор здравје разговараме со госпоѓа Марија Томеска, претседател на управниот одбор во Евролинк осигурување. И вашиот интерес понатаму е добредојден на 6091924 и 6091925. Кажавме и споменавме кои се аспектите и карактеристиките и она што гледачите веќе го спомена и дополнително го објаснивте, но она што е важно да се земе во предвид е фактот кога се користат овие услуги, постојат различни типови на пакети. Што тоа значи и би сакал тука и промоцијата, она што е актуелно, да го потенцирате. Така. Значи, кога се работи за семејното приватно здравствено осигурување, постои максимална флексибилност во поглед на тоа што може да избере едно семејство. Токму заради тоа креиравме три пакети. за да одговориме на различните потреби на нашите граѓани. Првиот пакет е основниот пакет, кој што е лимитиран во поглед на покритијата и тој ги покрива исклучиво малигните заболувања, она кое што навистина може да го поремети буџетот на нашите граѓани кога се среќаваат со таква тешка болест. И тука имаме покритие до 20.000 евра и вклучени се сите типови на дијагностички исследувања, лаборатории, самото дијагностицирање на болеста, значи, самиот хируршки третман доколку е потребен и било каков потребен онколошки третман. Веќе во следниот пакет, кој што е оптимален, јас би рекла, за потребите на сите семејства, освен на малигните заболувања, кои што се покриени исто така до 20.000 евра, имаме покритие за болничко лекување. Кога зборуваме за болничко лекување, овде немаме никакви дополнителни ограничувања, значи било какво болничко лекување, дали се работи за хируршка интервенција или пак се работи само за давање на терапија во рамките на болницата, при што мора да има барем една ноќ преноќување во самата болница, сите тие интервенции, сите тие медицински услуги во самата болница се покриени до износ од 7.000 евра. Понатаму со овој пакет се покриени и превентивните прегледи до 100 евра во овој промотивен пакет кој што трае до 30.6. Инаку во стандардните временски периоди кога немаме промоција, овој износ изнесува 65 евра по фамилија. Во превентивните прегледи се вклучени баш сите оние превентивни прегледи кои што секој граѓанин би требало на годишна основа да ги обавува. Тука се и гинеколошките прегледи, уролошките прегледи, кардиолошките прегледи, сите оние стоматолошки превентивни прегледи, офталмолошки превентивни прегледи, се она што на секој граѓанин навистина му е потребно. И на крај го имаме нашиот премиум пакет, кој што освен овие претходни покритија за болничко лекување, малигни заболувања, ги вклучува и амбулантните лекувања или сите трошоци за општи и специјалистички прегледи, сите лаборатории, дијагностики, сите испитувања, исследувања, сите трошоци за препишани лекарства, без оглед на тоа какви се тие, само мора да се препишани од лекар и да не бидат витамини или минерали, а исто така покриени се и во овој пакет превентивните прегледи кои што претходно ги спомнав. Да. Разликата е во тоа што во овој пакет и покрај тоа што, нели, имаме збогатено покритие и самите лимити се поголеми, односно лимитите за болничко лекување одат и до 10.000 евра. И тоа е годишен лимит, морам да напоменам, што значи дека наредната година истиот лимит е повторно во функција. Тој не се троши. Ако во рамките на една година имаме некоја непријатна случка или имаме потреба од медицинско лекување и го потрошиме лимитот од 10.000 евра, наредната година со обнова на полисата за осигурување повторно го имаме истиот лимит на располагање. Да. Да. Кога ги зборувате овие суми и лимити, дали постои горна граница во однос на користењето на премиите кои што ги плаќаат клиентите? Да, значи премиите се, како што реков и на почетокот, за целата фамилија, групно, односно не се плаќа врз основа на тоа колку индивидуи има во една фамилија. Месечните премии се движат од 1800 денари за основниот пакет до 3300 денари за премиум пакетот. Месечна премија и тоа за сите членови во семејство. Без оглед на бројноста. Без оглед да потенцираме. На бројноста, токму така. Да. Да. И она што е важно да се каже дека сите овие услуги кои што ги нудите не важат само на ниво на Република Македонија, туку може да се користат и надвор, во кои држави? Овие услуги кои што последно ги споменав, а тоа се услугите од премиум пакетот, може да се користат и надвор од границите на Република Македонија, односно во Европа. Овој пакет, премиум пакетот, е токму за тоа и наменет, за граѓани кои што сакаат максимална флексибилност и кои што може и да одлучат своето лекување да го имаат надвор од границите на Република Македонија, при што ние повторно директно ги исплаќаме трошоците, контактираме со болницата доколку се работи за болничко лекување или доколку се работи за амбулантно лекување, значи, рефундираме, принципот е ист како во Република Македонија, на сметка на нашиот осигуреник. И да, сакавте уште нешто да кажете? Да, можеме да продолжиме. Мислам Зборот ми беше кога веќе ги објаснивме, постојат многу специјалности од медицината, пред се функционално и не дај Боже да дојде до некое влошување на здравствената состојба, секој нормално бара помош, но што е со оние естетски аспекти во однос на здравјето? Тука алудирам на некои офталмолошки интервенции, понатаму естетика во однос на пластичната хирургија, породувањето, дали тие се покриени со еден од овие пакети? Тоа е навистина добро прашање. По дефиниција, секаде во светот во пакетите за приватно здравствено осигурување естетиката е исклучена, затоа што тоа е нешто што елективно го прави самиот клиент и го прави за да добие подобар изглед, а не е медицински индицирано и не е функционално. Меѓутоа, дел од овие услуги кои што ги споменавте, а посебно во делот на стоматологијата и офталмологијата, ги покриваме, затоа што имаме дополнителен пакет кој што се вика породување, стоматологија и офталмологија. Тоа е додаток на пакетите кои што претходно ги објаснив и со доплата на месечна премија можно е клиентот да има покритие и за овие трошоци. Со тоа што овде нема ограничување, дури и естетиката е покриена, доколку се плати дополнителна премија и доколку се склучи договор за лојалност на минимум 2 години со Евролинк осигурување. Овде главно има интерес за породувањето, затоа што навистина младите брачни парови се тие кои што се најмногу заинтересирани за приватно здравствено осигурување со вклучен ризик за породување. При што трошоците директно се исплаќаат од страна на Евролинк кон приватната здравствена установа каде што е породувањето. Сигурно, и уште еднаш да потсетам дека контактот со нас можете да го остварите на еден од двата понудени телефонски броеви, а контактот со компанијата Евролинк осигурување можете да го остварите најдиректно и наједноставно, буквално од вашето место на живеење или работно место, или место на битисување и действување на www.eurolink.com.mk. Сите детали во однос на семејното приватно здравствено осигурување ви ги нудиме денеска во Фактор здравје, а во однос на прашањето уште сакам да ве прашам, бидејќи споменувате младите брачни парови се тие кои што се најзастегнати или најзаинтересирани, дали има горна граница во однос на лимит или ограничување на корисници на овој тип на осигурување и како практично се стапува во него? Претпоставувам дека здравствено треба да се во, ако не одлична, многу добра здравствена состојба. Да, значи сите тие кои што имаат веќе осигурување во државниот или јавниот систем, сите тие се потенцијални осигуреници. Тоа, нели, на почетокот го разјаснивме. Но и убаво е, да, што го потенциравте. Да, меѓутоа, секако дека постојат одредени лимитации и постојат и различни пакети за да се елиминираат тие лимитации. Значи, не постои само семејното приватно здравствено осигурување, ние имаме и колективно здравствено осигурување, имаме и здравствено осигурување во соработка со странски партнер, каде што и обемот на покритие е и поголем, а и флексибилноста некогаш е поголема во поглед на претходните болести кои што ги имаат клиентите. Значи, се зависи од пакетот кој што ќе го избере клиентот. Но во принцип се осигуруваат млади, здрави лица со навршена 1 година возраст, значи од 1 година, а приемот токму во семејното здравствено осигурување е до 50 години. Но тоа не значи дека и лица кои што имаат над 50 години не може да бидат осигурани со приватно здравствено осигурување. Како што реков, имаме и други пакети, по други услови, и по тие услови и тие би можеле да бидат примени во осигурување по пополнување на прашалник за нивната конкретна здравствена состојба. И она што е важно, сите нови корисници кои што ќе обноват или ќе станат нови корисници на ово осигурување до 30 јуни оваа година имаат можност да добијат 100 евра. Тоа е висината за превентивните прегледи која како бенефит или награда ја посочувате и ја давате. Кои се целите и амбициите? Сигурно дека овде нема да застанете во однос на овој продукт. Секако. А Евролинк осигурување секојдневно работи за да го подобри квалитетот на живеење на сите граѓани во Република Македонија. Сметаме дека токму со приватното здравствено осигурување сериозно работиме на таа тема и токму со превентивните прегледи кои што ги овозможуваме во сите пакети, сакаме сите граѓани во Република Македонија да имаат пристап до сите оние неопходни превентивни прегледи со цел зачувување на нивното здравје и навремено дијагностицирање на евентуалните можни проблеми. И дијагностицирање, правилно и навремено дијагностицирање на медицинските состојби со цел нивно навремено лекување. Ние сите тежнееме кон едно посреќно и поздраво општество. Мислиме дека со вклучување на превентивните прегледи и придонесуваме кон тоа и ги стимулираме граѓаните да ги искористат сите тие превентивни прегледи кои што ние ги покриваме и навистина да бидат во подобро здравје, што е добро и за нив, и за осигурителната компанија, секако и за целото наше општество. Сигурно. Така да немаме лимитација во поглед на тоа каде ќе ги искористат тие 100 евра за превентивни прегледи. Тоа е исклучиво по избор и по желба на самиот клиент. Значи, и приватните и јавните здравствени установи се вклучени тука, изборот е нивни. Јас ви благодарам за вашето присуство, за времето што го одвоивте и споделувањето на сите овие информации во име на Евролинк осигурување, а ние од наша страна ве каниме и повторно со задоволство ве чекаме да ни бидете гостинка. Ви благодарам, ми беше чест и задоволство, ви посакувам убав ден и добро здравје на сите гледачи на Фактор здравје. Сигурно, благодарам и на вас и поздрав до вашите колеги. Господја Марија Томеска, претседател на Управниот одбор на Евролинк осигурување од Скопје, беше беше денешна гостинка во Фактор Здравје. Зборувавме за придобивките од семејното приватно здравствено осигурување, а за повеќе детали и информации ве упатувам уште еднаш на www.eurolink.com.mk. Ви благодарам и за вашата поддршка и внимание и поздрав до утре во новото наше продолжение и заедничка средба овде во Фактор Здравје. Пријатно.